Започна асфалтирањето на улицата Први мај во новата населба во општина Зрновци. Екипи на градежната фирма Имако од Гостивар денеска беа на терен и работеа на нејзино асфалтирање. Паралелно се крпат и дупките во село Мородвис, предизвикани при изградбата на фекалната канализација. Денес асфалтираме крак од улица Први мај во должина од 200 метри, широчина од 3 метри. Овде финансиската конструкција е обезбедена преку општина Зрновци во висина од 1 милион и 200 илјади денари. Исто така опфаќа и крпење на дупки во село Мородвис, односно санирање на оштетувањата кои што беа направени при изградба на фекалната канализација, меѓутоа исто така имаме крпење на дупки на неколку улици во село Зрновци. Сметам дека со изградбата на оваа улица ќе ја поттикнеме и олесниме мобилноста на граѓаните кои што живеат на овој дел од селото. Значи, ова се работи за новата населба која што се наоѓа на патот Зрновци Мородвис и навистина, значи, ценам дека со ова конечно ќе им овозможиме на граѓаните непречено да стигнуваат до нивните домови. Инаку, општина Зрновци деновиве започна со реализација и на други проекти. Се работи на изградба на речното корито на река Видовишка, чија финансиска конструкција изнесува 3 милиони денари, средства обезбедени преку Министерството за животна средина и просторно планирање. Во тендерска постапка е проектот за изградба на полски пат во село Мородвис, како и партнерно уредување на археолошкиот локалитет во истото село. Еден од приоритетните проекти во оваа општина е изградбата на детската градинка, која што треба да биде готова до првото тримесечие од идната година.